Секое лице кое што е вработено во здравствена установа, независно дали е доктор, медицинска сестра, техничар, има право да работи во друга здравствена установа, приватна, доколку неговата матична здравствена установа склучи меѓусебен договор со приватната здравствена установа и нормално со одобрение од директорот на матичната здравствена установа може да обавува дејност на исто ниво на здравствена дејност во каде што работи во матичната. Значи, ако, да речеме, е рентген техничар, мора да во приватната здравствена установа мора да има здравствена дејност, рентген, за да може да обавува иста дејност. Секако, со меѓусебен договор меѓу двете здравствени установи и со одобрение од директорот на установата.